Почнуваме од тука, од Хаг, каде во изминатите 2 дена се одржа самитот на НАТО, собир на најмоќниот војно-политички сојуз во светот, кој веќе го добива епитетот на клучен и еден од најважните по крајот на студената војна, зашто алијансата реши драматично да го зголеми трошењето за одбраната. Целта е од сегашните 2 да се дојде до 5% од бруто домашниот производ на државите членки, вклучувајќи и земјава, до 2035 година. Но пред заседанието на НАТО претходеше друг значаен настан за Македонија. Во Брисел, во седиштето на институциите на Унијата, известувачот на Европскиот парламент за земјава Томас Вајц успеа да го протурка неговиот извештај за Северна Македонија во влијателниот комитет за надворешни работи. Многу околности за овој извештај се веќе познати на македонската јавност. Она што можеби остана не до крај јасно беше содржината на амандманите од бугарските европратеници, од кои еден не помина само за еден глас. Што всушност се бараше во некој од нив? We've on to Amendment 150 tabled by Mr. Valchev. Who's in favour? Against? Abstentions? Rejected. We'll check. Okay, the vote is open. The vote is closed. This has been rejected, 40 to 25. Амандманот кој не помина со резултат 25 за и 40 против беше предложен од бугарскиот европратеник Ивајло Валчев, кој доаѓа од редовите на Има таков народ на лидерот Слави Трифонов, партија која е дел од актуелната влада во Софија. Со предлог амандманот се изразува жалење за законските измени на Законот за фондации и издруженија на граѓани, со кои се поништи правната регистрација на бугарските културни институции. Исто така, се повикува Северна Македонија да ги повлече споменатите законски измени и да го заштити постоењето на институциите на македонските граѓани, кои се само идентификуваат како бугари. 157 in favor, against, abstentions, rejected. We'll check 157. The vote is open. The vote is closed. And this has been rejected, 32 to 31. It was clearly to be seen from here. Амандманот што не помина само за еден глас беше предложен од бугарскиот европратеник Андреј Ковачев, член на владеачката ГЕРБ на Бојко Борисов и дел од Европската народна партија. Со него Ковачев предлагаше Европскиот парламент да изрази, цитирам, длабока загриженост за тековниот судски процес против Љупчо Георгиевски, поранешен претседател на бугарското друштво во Битола именувано по Ванчо Михајлов. Жалење дека Љупчо Георгиевски се соочува со казна од 3 до 5 години затвор поради фабрикувани обвиненија без никаков доказ за незаконско дело. We go to Amendment 280, Mr. Valchev. In favor? Against? Abstentions? Rejected. Со овој амандман, кој исто така не помина во Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент, а беше предлог на Ивајло Валчев, се повикува владата на Северна Македонија итно да ги објави сите текстови што се веќе усогласени од заедничката мултидисциплинарна експертска комисија, како што е предвидено со протоколот од јули 2022 година. Интересно е дека Валчев бара да се случи нешто што македонската влада веќе го направи. И тоа на 15 август 2022 година, кога беа објавени препораки за заедничко одбележување на Свети Кирил и Методи, Свети Наум Охридски, Свети Климент Охридски и Цар Самуил, како и препораки за учебниците по историја за 5 клас во Бугарија и за 6-то оделение во Македонија. Веднаш по гласањето во комитетот имавме шанса да разговараме со известувачот за земјава, австрискиот европратеник од редовите на Зелените, Томас Вајц. Mr. Weitz, how do you see today's vote in the Committee on Foreign Affairs in the European Parliament concerning the report on North Macedonia? First time since 2022 we voted on a report and we found a majority. 2/3 of the members were voting in favor of this report. Was it hard to get the majority of the membership to vote for this report, because we know that there were a lot of obstructions before that? Well, negotiations were difficult and lengthy. We had to postpone once, but at the end of the day, this is a very clear majority, and I think that speaks for itself. And what does this mean in perspective of European integration of Republic of North Macedonia? I think this is an important step to accelerate accession talks with North Macedonia. I think it's an important step, again, that the Parliament shows clear support, but the Parliament also has a clear, also critical view on the state of play, on the need for reforms, but also on the good progress that the country has. And North Macedonia has applied 20 years ago to become member of the European Union, and now today
say the Parliament has set the way free from the Parliament side to accelerate negotiations. What does it mean that the amendments that were not taken into account, the first one from the EPP and then the amendments from the Bulgarian MEPs, what this means for the overall process? Together with all the shadow rapporteurs, we tried, and I think we did, create a balanced report that takes into account also concerns from neighboring states, but also takes into account the concerns of opposition, of civil society, of diplomats, of the whole range of society. Yes, today we've seen that amendments coming from different sides have been voted in this Parliament, which is very normal for us. We usually have amendments, and they are also an expression of standpoints of members of the House and members of AFET, and that's fully okay. That's democracy. How do you see these steps in terms of the Macedonian-Bulgarian relations, and also in the future, the processes that are now pending in the coming future? All our European states, while forming the European Union, had to reach out to their neighbor states, had to invest into reconciliation, had to invest also into common finding on common standpoints of history. This has not happened so much in the region, in the Balkan region. I think it still needs to happen between North Macedonia and Bulgaria, to be very concrete. But also these are normal processes that we all did in the European Union. I myself, I'm an Austrian citizen. We had a lot of history to solve with our neighbors, but this is something the countries need to do bilaterally. This is a report of the European Parliament on the state of play of accession on North Macedonia, and it's not a report that is due to deal with bilateral historical disputes or the need for reconciliation. Do you think that this will help with the things that are now waiting in terms of the constitutional amendments, constitutional changes that are needed for Macedonia to open the negotiating clusters? I think it shows a clear will and a clear support by the European Parliament for the accession process, but it's a merit-based process, so reforms are needed. A constitutional change is needed. It might not be the last one. All our countries needed to do some constitutional changes to be able to join the European Union, the common market, the common legislation of the acquis communautaire. This is a very normal process. And yes, North Macedonia needs to do the next steps, so do the constitutional amendment so we can finally start actual negotiations. So you think that now the ball is, so to speak, in Macedonian court? In regards of the constitutional amendment, it clearly is. The statements that were coming in the past from government in Skopje, but also from government in Sofia, were they helping your work to accomplish this vote today? Governments communicate under their internal political logic, and they are not there neither to help nor not to help me. This is a report of the European Parliament, and it should happen independently and impartially from local or national interests. Yeah, I mean in terms of, building up a bit of more tensions and of rhetorics between the two countries. Was this helpful with you? What we see is that on both sides some public statements have been fueling tensions rather than decreasing tensions. I strongly believe in these days, today, in the geostrategical situation that we're all in, we Europeans need to stand together. We need to put on the forefront what we have in common and not invest all our energy on the small details or even bigger details that do not unite us. So we need to stand together in these days, and I think this is a call to everyone in the European Union. We need to put the common sense first and our national internal politics second. Seeing the broader picture, do you think that if the constitutional changes are adopted, that North Macedonia will quickly catch up with the two front-running countries from the region? I mean, Montenegro and Albania. Albania has just opened the fourth chapter. When I started to work on the region 20 years ago, we had two frontrunners, Slovenia and North Macedonia. North Macedonia has implemented a lot of European legislation over the years. North Macedonia is in a good position to catch up, but we need clear moves also from the side of government and parliament. We need a clear fulfillment of the requirements, and then negotiations can go swift. Дали по ваквиот развој на настаните во Европскиот парламент, владата во Скопје е поблиску до уставните измени, го прашавме шефот на дипломатијата Тимчо Муцунски. Со него разговаравме и за одлуките што НАТО ги донесе тука во Хаг. Министре, по успехот во Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент, во некои европски кругови почнува да се креира очекување дека сега македонската страна треба да испорача
И самиот известувач Томас Вајц вели дека наредниот чекор кој што треба да следи сега во процесот се уставните измени. Треба ли да очекуваме дека владата, мислам, вие власта, владеачкото мнозинство, наскоро ќе влезе во еден таков процес, во еден таков потврд? Прво што би кажал е дека за разлика од однесувањето на претходната влада во делот на надворешната политика, секогаш сме внимателни при носење на одлуки, бидејќи одлуки од ваков тип имаат далечни последици, како што гледаме во моментот. Ние прво треба многу јасно да утврдиме кои се наши позиции, што веќе го имаме направено, истите ги представивме пред релевантните представници на земјите членки, на европските институции, и се водиме од одредени клучни постулати. Што е клучно за нас како држава? Прво е клучно патот напред кон полноправно членство да биде предвидлив. Да знаеме дека доколку одлучиме да донесеме некоја крупна одлука која што е тешка, која што е комплексна, која што создава подолби во нашето општество, таа ќе биде последната одлука од таков вид. Во моментот, посебно по развојот на состојбите во рамките на АФЕТ, станува се поочигледно дека е точна нашата констатација, која што имавме па дури од времето кога бевме главна опозицијска партија во државата, дека не се работи за уставни измени, се работи за нешто подлабоко и покомплексно, посебно кога е во прашање односот на Бугарија кон македонското прашање, однос кој што навлегува во теми кои што е неприродно се навлегува во 21. век, посебно помеѓу два НАТО сојузници, но тема која што навлегува во нашиот идентитет и во нашиот јазик. Јас се уште не можам да разберам што е тоа модерен македонски идентитет и модерен македонски јазик, како што има некој обид да се вметна таква една фраза во овој документ од Европскиот парламент. И во таа смисла би кажал дека во моментот, ценејќи ги околностите, не мислиме дека има создадени услови за носење на уставни промени, бидејќи е очигледно дека уставните измени се веројатно најмалото барање кој што го има планирано соседна Бугарија по однос на македонското прашање. Но тоа барањата на Бугарија не се нешто ново, тоа се децениски политики. Сега дали ние ќе пробаме да ги едуцираме или да ја промениме нивната историографија или политика, или како држава ќе пробаме да најдеме начин истовремено да завршиме таа втора стратешка цел, тоа е зачленувањето во Европската унија. Тоа е нашата најголема неостварена стратешка цел и ќе остане. Дури не ја реализираме и можеме да зборуваме и многу подолго што владата направила во последната година, но би сакал конкретно да се навратам на вашето прашање. Работата да имаме предвидлив пат. Предвидлив пат не можеме да имаме доколку импровизираме. Како што ќе повторам, за жал го правеа тоа нашите претходници, но ете да престанеме да зборуваме за нив. Јавноста многу добро следе што се случуваше, да зборуваме за како го гледаме ние патот напред. Прво живееме во едно навистина сложено време. Геополитичките состојби сите ги следиме и повеќе конфликтни зони постојат на светот. Некои се смируваат, некои повторно се појавуваат, но сето тоа значи дека Европа, светот живее во еден многу комплексен период. За Европската унија од стратешко, не само политичко, туку и безбедносно стратешко прашање да го интегрира целосно регионот на Западниот Балкан во Европската унија. Но Европската унија тука треба да покаже посветеност и треба да покаже дека нема да дозволува поединечни земји членки да ја попречуваат таа стабилност која што на самата Европа е потребна. Исто така и на нас, без никаков сомнеш не е потребна, но заеднички не е потребна да бидат попречувани заради идентитетски прашања кои што се согласувам со вас, влечат корен па и повеќе од 20-30 години, можеби 50, 60, 70 години историски ако гледаме. И од таа гледна точка ќе работиме засилено во еден процес на објаснување дека е застрашувачки како една земја членка на НАТО. Ќе повторам нешто што неколку пати го нагласив во последните денови во Хаг, свесно или можеби несвесно, иако мислам дека е свесно, но ете тоа е мој субјективен став, да одиме на тоа дека можеби е несвесно, навлегува во наратив на дестабилизација на целиот регион. Наратив кој што во моментот, барем на европско тло, единствено ја одговара на Русија. А позицијата на земјите членки на Европската унија и на НАТО алијансата генерално по однос на како Русија се однесува во регионот на Западниот Балкан, сите добро ја знаеме. Затоа велиме, одговорноста во моментот на нас е да се наоѓа решение и компромис и веќе една година работиме за тоа. Самата постојана желба за диалог и комуникација со бугарската страна е најдобра потврда за тоа и знаат и во европските институции и кај земјите членки дека од наша страна
постои искрена и посветена желба за компромис. За жал, во последната година таква желба од страна на Бугарија не видовме. Да бидам и целосно искрен тука, во еден период немаше влада, но во последните месеци дури има легитимна политичка влада во Софија, не може да се види желба за поспешување на евроинтегративниот пат не само на нашата држава, туку и на целиот регион. Изминативе денови се видовте со бројни европски министри, ваши колеги на земји членки. Поминува ли кај нив оваа теза дека во основа Бугарија или кругови во Бугарија одработуваат за руски интереси со тоа што го блокираат процесот, а со тоа овозможуваат повеќе простор за дестабилизација? Видете, на крајот на денот несоодветно е јас да го ценам или искажувам ставот на други мои колеги. Тоа е нешто несвојствено во меѓународните односи и во дипломатијата, но тоа што би можел да кажам е дека кај голем дел земји членки има почит и разбирање за нашите позиции и за фрустрацијата која што ја имаме долги години. И тоа што би можел да кажам е дека за жал самата Европска унија и земјите членки мора да покажат на дело дека се посветени кон политиката на проширување, бидејќи гледаме многу реторика, многу зборови кажани, но слаба испорака еден подолг период во делот на проширувањето. И ова е време кога треба да го зграпчат геополитичкиот момент кој што го има, кој што е многу значен, и оптимист сум дека може да се појави една таква можност во следниот период, но тоа ќе кажам не зависи единствено од нас. Ние ќе бидеме проактивен фактор во обид да се најде решение. Ако се вратиме на извештајот на Европскиот парламент за Македонија, германскиот европратеник Галер најави дека амандманот, или пред македонски јазик идентитет да стои современ, модерен, како ќе го наречеме, ќе биде предложен на пленарна седница и дека за тоа има разбирање меѓу најголемите политички групации во Европскиот парламент. Кои се вашите проценки? Може ли овој амандман навистина да помине на пленарна седница? Не можам да го исклучам тоа. Ние ќе ја продолжиме комуникацијата која што ја имаме подолг период со сите чинители во Европскиот парламент и со земјите членки и со европските институции во процесот на објаснување колку е штетен еден ваков амандман и каква далекосежна штета може да создаде врз нашиот процес на европска интеграција, но на крајот на денот тоа е едно демократско тело. Парламентарната демократија е комплексна, не е секогаш фер. Наше е да ги вложиме сите наши ресурси и сите наши капацитети како држава во процесот на едно фер и објективно информирање за нашите позиции, а и како нашите позиции може да влијаат генерално врз стабилноста на Европа. Имавте ли шанса се видите со вашиот бугарски колега Георгиев овде во Хаг? Се видовме неколку пати во неформална атмосфера. Ако се навратам на првото прашање, рековте дека е сега тешко во оваа фаза да се размислува, мнозинството и владата размислуваат за уставни измени. Има некои проценки во европски кругови дека можеби ситуацијата би се променила по локалните избори, дека мнозинството, дека владата тактизира со локалните избори. Дали можеби се подгрева вакво едно чувство кај европските кругови дека е можна некаква смена во ставот по локалните избори, бидејќи тие секако имаат политички товар, или, како што веќе рековте, во оваа фаза е илузорно да се зборува за уставни измени? Мислам дека позициите наши се доста јасни. И резултатот на предстојните локални избори нема да влие врз тие позиции. Нема да влие врз нашето очекување за предвидливост, нема да влие врз нашето очекување дека нашиот сосед кога бара од нас одредени промени во делот на малцинските права, треба да очекува дека и ние ќе имаме некои очекување дека од нивна страна ќе се почитуваат пресудите на ЕСЧП, наше очекување за поголема јасност во европските документи, дека нема повторно да бидеме доведени во иста ситуација како што сме доведени, бидејќи ќе го повторам тоа што и граѓаните многу добро го знаат. Не е ова прва отстапка која што се бара од нашата држава
од ваков вид. И да, процесот на европска интеграција на сите земји, во сите фази на проширување бил тежок и комплексен. Но ниту еден не бил како тој што бил македонскиот, како што бил македонскиот и се уште е македонскиот случај. И од таа гледна точка не очекувам по локалните избори да има промена по однос на позицијата која што ние како држава го имаме по ова прашање. Интервјуо го снимаме додека траилев завршува самитот на НАТО овде во Хаг. Се донесува некои сериозни одлуки, се смета дека овој самит е или еден од можеби најбитните по завршувањето на студената војна, пред се во делот на зголемувањето на трошоците во делот на одбраната. Ние како земја членка од новите некако мака мачевме да кажам да го достигнеме прагот од 2%, меѓутоа сега тој праг сериозно се зголемува. 3,5% за чисто воена намена, 1,5% за да наречеме транспортна инфраструктура, cyber security, инвестиции во воена индустрија. Како ова, како релативно мала земја и мала членка ќе го постигне? Инвестициите во одбраната и во безбедноста се инвестиции кои што значат инвестирање во заштита на демократијата од која што уживаме многу плодови како нација и како членки на алијансата. И тука нема никаква дилема и немаше по мене некоја поголема дилема помеѓу најголемиот дел од земјите членки на НАТО дека треба да се направи таков исчекор. Тоа не е промена која што ќе почне веќе од следната година, има 10 годишен период за да се достигне тој праг од 3,5 плюс 1,5%, односно вкупно 5%, како што кажавте вие, се зголеми, односно се прошири, би рекол, дефиницијата на што е тоа трошоци во делот на одбраната, да се вклучат многу значајни аспекти за одвраќањето, како што е инвестициите во инфраструктурата, инвестиции поврзани со индустриализацијата и на создавање на посилни одбранбени сектори. Од таа гледна точка ние како влада веќе работиме на план за како во периодот од следните 10 години ќе го достигнеме тој нов минимален праг кој што се воспоставува, а е 5%. Не велам дека тоа ќе биде лесно. Ова е самит кој што јас лично го нарекувам генерацијски самит, затоа што одлуките кои што се донесува на овој самит не се само историски, се генерацијски, бидејќи следни генерации не само во политиката, туку во целокупното општество ќе треба да ги имплементираат одлуките кои што сега ги носиме, но сметаме дека со добар план, со јасна стратегија кој што значи координација не само во делот на надворешната политика, тука примерно Министерството за одбрана е креатор на политиките, може да се достигнат овие цели. Со оглед на клучните одлуки што ги донесе НАТО, генералниот секретар Марк Руте го нарече самитот во Хаг трансформацијски. And the key decision in that regard is to adopt the The Hague Defence Investment Plan. With this plan, allies have agreed to invest 5% of GDP in defence. This is a significant commitment in response to significant threats to our security. It includes at least 3.5% of GDP invested in core defence requirements, a benchmark that until today was set at 2%. A target that I'm pleased to say all allies will now meet this year or have already met. The 3.5% is to fund our militaries and the equipment they need, from our air defences to ammunition, drones, tanks, troops, and more. In addition to the 3.5% for core defence, the plan includes 1.5% of GDP that will go towards investment that support our defence and security. Еден од суштинските елементи за кои Марк Руте веруваше дека нема отстапување американската посветеност на членот 5 од Вашингтонскиот договор. Напад врз една е напад врз сите членки. Одредба за која пред да дојде во Хаг Доналд Трамп даваше неодредени изјави. Председателката Силјановска Давкова, која предводеше македонската делегација на самитот, зборуваа за зголемените трошоци за одбраната и што тоа ќе значи за земјава. Се разбира дека донесена е одлуката за зголемување, се разбира, јас потенцирав дека тоа може да биде само градуелно и дека ние остануваме посветени на обврската, но дека исто така мора да се внимава на моќта, финансиската моќ на државата. Неколку пати потенцирав дека
Повеќе би сакала, се разбира, да издвојуваме за наука и за образование, меѓутоа има моменти кога заради консензусот, заради решеноста, кога сте во едно друштво со кое делите исти принципи и вредности, се мора да ги почитувате и заедничките одлуки. Печатокот е дека целиот самит беше дизајниран за да ја задоволи политичката суета на Трамп. Не само што се потврди неговото барање за зголемување на трошоците за одбрана, туку и постојано беше нагласувано неговото лидерство во менаџирање на израелско-иранскиот конфликт. Руте, кој јавно не манифестираше негодување за тоа што Трамп ја објави нивната меѓусебна приватна комуникација, во која генералниот секретар на НАТО му се заблагодарува на американскиот претседател дека ја натерал Европа да плаќа за одбраната, продолжи во истиот стил и во Хаг. I've been asking them to go up to 5% for a number of years, and they're going up to 5%, and that's a big, from 2%. And a lot of people didn't even pay the 2%. So I think that's going to be very big news. NATO is going to become very strong with us, and I appreciate doing it. Perhaps you want to talk about it? Absolutely. Let me first, before I go to the spending, I just want to recognize your decisive action on Iran. Thank you. You are a man of strength, but you're also a man of peace. And the fact that you are now also successful in getting this ceasefire done between Israel and Iran, I really want to commend you for that. Thank you. And I think this is important for the whole world. Then on spending, it's absolutely true. I want to state here, without President Trump, this would not have happened. Но овој самит не помина без старите разлики меѓу дел од сојузниците да излезат на површина, особено околу прашањето на Украина и поддршката за неа во војната против Русија. За официјален Берлин, Москва е главната закана за Европа, но во Будимпешта не мислат така. Russland bedroht nicht nur die Ukraine, Russland bedroht den gesamten Frieden, die gesamte politische Ordnung unseres Kontinents. Und deswegen will ich herzlich Dank sagen, dass wir in dieser großen Solidarität in der NATO heute zusammenkommen. Ich will ausdrücklich sagen, die Entscheidungen, die wir treffen, treffen wir nicht, um irgendjemandem einen Gefallen zu tun, sondern wir treffen diese Entscheidungen aus eigener Erkenntnis, aus eigener Überzeugung, dass die NATO insgesamt, und dies betrifft vor allem den europäischen Teil der NATO, in den nächsten Jahren mehr tun muss, um die eigene Verteidigungsfähigkeit zu sichern. Prime Minister, do you expect Russia to be mentioned as a threat or an adversary in a final statement after this summit? It's always mentioned like that. Do you support it? I think Russia is not strong enough to represent a real threat to us. We are far stronger. За руската закана за Европа, за тоа колку е силно трансатлантското партнерство откако Трамп се врати во Белата куќа, за зголемувањето на трошоците за одбрана, разговаравме со вториот човек на НАТО, Радмила Шекеринска. Господи Шекеринска, како го оценувате овој самит на НАТО, кој што сега завршува, кој што според многумина и политички кругови и сериозен дел од земјите членки го сметаат, го оценуваат за клучен, можеби најважен по завршувањето на студената војна? Чувме многу коментари за очекувањето дека самитот треба да биде историски. Но тоа сме го чуле и порано. Она што е клучно е дека навистина се донесоа одлуки кои што ќе влијаат на случувањата во следните декади. И ова е буквално еден квантен скок за алијансата. Се менуваат приоритетите, се менува позицијата, се менуваат капацитетите кои што ги развиваме и буквално плановите кои што беа направени околу зголеменото трошење во делот на одбраната ќе направат од НАТО уште посилна воена алијанса. Значи целта беше посилна алијанса, поизбалансирана алијанса во која секој ќе придонесува подеднакво и алијанса која што со својата сила ќе спречи војна. Јасно дека барањето за зголемување на трошењето во одбраната дојде од другата страна на Атлантикот. Меѓутоа за тоа немаше голема подготвеност кај еден сериозен дел од земјите членки. Дали ова ги вади уште повеќе на површина можеби разликите кои што постоја во НАТО и како ова ќе ги удри помалите земји членки, вклучувајќи се како и Северна Македонија кои што немаат големи буџети за одбрана? Знаете како логиката на алијанса која што е по-фер значи дека секој треба да придонесува соодветно на својата големина како држава, но и својата големина како економија.
Значи, никој не бара одредени држави да седат во место, а другите да направат чудо. Напротив, целта е сите полека, но со одреден план, да стигнат до така наречениот Хашки план од 5%, кој всушност се состои од два дела. Едниот дел се 3,5%, кои што се насочени точно на воените содржини, воените способности. Тоа што порано беше 2%. Значи сега тоа станува 3%. Со точно јасна слика или листа на тоа кои капацитети треба одредена држава да ги развие. И тука и големите ќе имаат амбициозна цел, од 3,5% од голема економија е многу повеќе. Кога ќе чуете колкави милиарди тие ќе треба да даваат, ќе ви стане јасно дека товарот навистина сите подеднакво ќе го чувствуваат. Меѓутоа, стана јасно дека одбраната не е само тенкови, авиони и муниција. Туку дека за да имате сила да спречите војна, пошто тоа ни е посакуваното сценарио, мора да ја зголемувате вашата подготвеност, мора да работите на мобилност, воена мобилност, што значи и патишта, и мостови. Значи, може да ги имате сите трупи и сите тенкови и авиони, ако тие не можат да дојдат од едно на друго место во соодветен момент, се би паѓа во вода. Исто така, во овие 1,5% ќе се смета и парите кои што државите ќе ги дадат како можен во индустријата за да развијат шанса и нивната економија да произведува еден дел од овие капацитети. Значи, за да го зголемиме производството на воена опрема, кое што во принцип исто така е еден ограничувачки фактор. Сега во моментов, ако сите држави одеднаш ги најдат 5%, што нема да се случи преку ноќ, буквално ќе биде многу тешко да се обезбедат овие воени средства, воени потреби, затоа што продукцијата, производството нивно е ограничено. Се уште нема индустрија. И ова е сигналот кој што се праќа до индустријата, до земјите, да помогнат и да ја создадат таа индустријска база. А тоа создава нови работни места и нови шанси за оние држави кои што ќе се снајдат во таа ситуација и ќе бидат побрзи. Еден елемент кој што малку го спомнуваме, барем во нашата дебата, тоа е повикот да го направиме производството поиновативно. Значи да внесеме елементи на стартапи, на фирми кои што доаѓаат со нови, поиновативни решенија. И во тој случај сметаме дека сумите дури ќе бидат по-ефикасни, по-ниски, доколку не се трудиме да произведуваме старо оружје, туку направиме нешто ново, посовремено, подобро. Главна звезда на самитот очигледно беше новиот американски претседател Трамп. Дали Трамп и неговата администрација остануваат посветени на НАТО пред се на членот 5, напад врз ЕН, напад врз сите, затоа што изјавите кои што доаѓа изминатите денови од Вашингтон беа во најмала рака нејасни? Чувме сите претходни, како да кажам, прашања и дилеми кои што беа отворени. Овој самит стави точка на тие дилеми. Сите 32 сојузника се согласија и го истакна членот 5 како клучна точка. Напад на еден е напад на сите. Дилемите веќе не постојат. Јасно е дека Соединетите американски држави се силно посветени и на НАТО. Како што кажа претседателот, тие сакаат да ја видат оваа алијанса да продолжи да биде најмоćната воена алијанса во историјата на човештвото. И таа нивна решеност се гледа и во декларацијата на самитот. Ова беше самит навистина на многу силно единство и ситуација во која сите 32 сојузника навистина говореа со еден глас. Тоа ја испраќа пораката кон можните наши противници, дека оваа алијанса тогаш кога е тешко останува обединета и станува посилна. Дали алијансата зборува во еден глас во однос на Русија? Дали конечно американската администрација на Доналд Трамп разбра дека главна закана за стариот континент доаѓа од Русија, а плюс тоа видовме изјава од унгарскиот премиер кој што не смета дека Москва може да биде реалната закана за Европа. Декларацијата на самитот е многу јасна, дека сите сојузници, 32, се согласија дека Русија продолжува да биде главна закана за стабилноста на евроатланската област, заедно со тероризмот. Така што мислам дека наместо серија на изјави, доволно добро е да ја прочитаме декларацијата. Трансатлантското партнерство останува силно?
ова беше самит во кој покажавме што значи трансатлантското партнерство во акција. Значи не е само да зборуваме за трансатлантска солидарност или трансатлантската врска, туку со оваа декларација, со оваа согласност за многу амбициозна цел, која што не обединува, ја покажавме пораката дека оваа релација помеѓу Соединетите американски држави, Канада и европските сојузници, тоа е она што не прави силни. И тоа е она што не само не поврзува, туку не прави да бидеме најмоќната воено-политичка алијанса. Успеавте ли да се видите со некој од македонската делегација? Да, со сите. Со сите ми беше задоволство што можевме да се видиме сите, иако темпото на самитот беше навистина големо. Самитот на НАТО во Хаг, Холандија е зад нас, следниот в година ќе биде во Турција, а тој по него во соседна Албанија. 360 степени во Хаг, Владимир Мирчевски.